почитувани колеги, почитуван заменик министер. Се мислев дали да се јавам за збор, од причина што најверојатно ќе се трудев да реагирам кога ќе дојдат и останатите амандмани кои што исто така сум поднесител, меѓутоа се разбира дека ќе ги поддржам сите амандмани кои што се и тоа како од суштинско значење за граѓаните, особено кога станува збор за соседни општини на општина Петровец и тоа општина Велес и Свети Николе. И не би можела да останам равнодушна, особено кога имаме една таква неприфатливо објаснување од страна на представник на влада. Јас и со вашиот министер за финансии, односно со министерот за финансии во носењето на буџетот разменивме неколку контрареплики заради тоа што ценам дека е несериозно кога никој навистина сака да излезе во пресрет на граѓаните, да го подобри квалитетот на живот во населените места, да имаме една таква кратко и би рекла многу несоодветно образложение. Видете што вели на страната на јавното предпријатие за државни патишта, што најдете како прва информација, а која што владата никако, односно вие како представник се обидувате да го сокриете или да го занемарите, а при тоа само да ја пренесете одговорноста, што е крајно несоодветно. Основач на јавното предпријатие е влада на Република Македонија. Ние денеска разговараме за буџет на Република Македонија, доставен од Министерство за финансии и од влада. Понатака, кој што вели во описот на ова предпријатие, за својата работа одговара пред владата на Република Македонија. Јавното предпријатие, кој што вие велите дека надлежно, а е основано од влада на Република Македонија, одговара токму пред вас, министери, пред владата на Република Македонија. И сега доаѓаме повторно до амандманот, ја префрлате обврската на јавното предпријатие, односно бегате од одговорност и бегате од оно што ние често пати овде, како споменувавме во дебатата, дека овој буџет не е скроен за граѓаните, не е скроен за да помогне на народот, туку овој буџет е единствено само за оној мал спас на вас како владини представници и за да се купи уште ден повеќе во тие удобни фотели на Илинденска. Но граѓаните го препознаваат това и затоа велам дека е несоодветно кога ќе дојдете со едно вакво објаснување, заради тоа што информациите се достапни и веднаш може да се прочита и на самата веб страна за јавното предпријатие за државни патишта. Ќе се навратам на амандманот. Вие верувајте, ние имавме ни дојде Нобеловец во Македонија за да ни кажа колку ни се лоши патиштата. Ја не знам како не разбирате дека крајно време, алармантно е да се разберат надлежностите, но и да се разбере потребата дека ние имаме вистина насочна потреба да се подобри инфраструктурата. Во овој случај подобрување на инфраструктурата помеѓу две соседни општини, општина Велес и општина Свети Никола. Меѓутоа, вие не можете да го изземете и контекстот дека инфраструктурата не е само за овие населени места, туку апсолутно се користат од сите, особено сега во овие летни денови кои што престојат. Така да, ценам дека навистина треба сериозно да се размисли. Село Иванковци е познато по својата земјоделска дејност и тоа како населението таму живее токму од оваа дејност, има потреба од подобрување на инфраструктурата во самото населено место, уште повеќе и од поврзување со соседните општини. Затоа препорачувам дека доколку и во идните амандмани доаѓате со ова образложение, да ве посоветуваат и малце да имаме еден посериозен пристап, особено затоа што нашите амандмани се впрочем потребите на граѓаните. Нивните потреби е многу едноставна, нивната потреба е многу едноставна и многу човечка, тоа е еден пристоен, достоинствен и квалитетен живот во Македонија. Ви благодарам.